15 производи ќе имаат заштитен географски назив Беласица природен производ, меѓу кои питомиот костен, боровинката и вргајанот и многу други шумски производи токму од Беласица. Ова беше истакнато на денешната еднодневна обука „Заштита на биодиверзитетот и брендирање на шумските плодови на Беласица“. На сертификатната марка „Беласица планински производ“ се воведува регистар за право на користење на сертификатната марка за субјекти кои се корисници. Која преку разни иницијативи со помош на локалната самоуправа општина Струмица е спроведена како проект финансиран од Европската Унија, а спроведен од UNDP заедно со Министерството за животна средина и просторно планирање. Со овој проект се врши еден вид заштита на биодиверзитетот, односно на другите шумски производи од Беласица, кои имаат економски ефекти за локалното население. Оваа одлука беше истакната и на денешната еднодневна обука „Заштита на биодиверзитетот и брендирањето на шумските плодови на Беласица“, на која што учествуваа и претставници на јавната администрација, трговските фирми и невладините организации од Струмичкиот регион. Производи со заштитен географски назив се питом костен, боровинка и врган. Производите со заштитена трговска марка се 15 на број, други шумски производи. Целата постапка за регистрација на производите со заштитено географско потекло и назив е веќе завршена во Државниот завод за индустриско потекло.